Футболската завеса във втората македонска лига, група Исток, утре сабота официално ќе биде подигната со одигрување на надпреварите од првото коло во сезоната 2018-2019. Екипата на Кит Го, како новалија во лигата, е добро подготвена, влегува во првенствена лига со доста квалитетни екипи, но тренерот Трајче Сенев не крие дека амбициите на клуба се обезбедување на пласман во горниот дел на табелата. Сите играчи се здрави, нема веќе повреди на тренерот Трајче Сенев, која со респект кон сите, нив сепак е на слатки маки во врска со составот на тимот. Има доволен број на квалитетни играчи кои своите можности ги искажа во текот на многобројните надпревари во подготвителниот период и составот на тимот ќе биде енигма се до самиот почеток на надпреварот. Тимот на Плачковица им е добро познат, квалитетот на играчите исто така, но домашниот терен носи предност, а кога се има во предвид и поддршката од верните симпатизери на трибините, тогаш со право сите очекуваат победа и освојување на првите првенствени бодови. Веќе се делегирани судиите за надпреварот Кит Го Пекче во Плачковица. Главен ќе биде Владко Илиовски, на кого ќе му помагаат Тилче Јордановски, Маријан Смилковски и Кирил Смокровски како четврти судија сите од Прилеп. За контролор е делегиран Зоран Петковски од Велес, а делегат ќе биде Коле Митев од Кратово. Еве ги комплетните двојки за ова прво коло. Вардар Неготино Брегалница, Кит Го Пекче во Плачковица, Тиквеш Кожув, Детонит Борец и Каменица Саса Партизан Обршани. Сите надпревари ќе се одиграат во сабота 18 август со почеток во 17 часот.